Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Тоа што се случи пред неколку години, тоа што Министерството забрани, веќе по налог на лекарот да се купува лек, помагало, било што, е принципилно добро. Но тоа е само еден пример на институционализирање на корупцијата од страна на државата, во случај од Министерството за здравство. Значи, корупцијата ја превзема во своји раце Министерството за здравство. На централно ниво. Еве, сведоци сме сега на сериозно, длабоко криминални набавки, скоро сите, на сериозно криминални тендери од страна на Министерството за здравство, каде ќе се трошат нашите пари, сите, како осигуреници, за наши помагала, за наши лекови. Каде што ефтини лекови се плаќаат многу скапо, прескапо, каде што ефтини помагала се плаќаат не за 20-30% поскапо, за 2 до 3 до 4 4000% поскапо. Меѓутоа, тоа е предмет на некоја посериозна истрага, која верувам дека ќе следи доколку дојде до некоја промена во политичкиот амбиент и кога ќе имаме достап до тие информации. Затоа што сега и тоа министерство и сите останати се како бункери затворени. Ноќен експрес на канал 77.